Судот одлучи ниту 2 милиони евра нема да го спасат Јаховски од притвор. Кривичниот совет при Кривичниот суд во Скопје го одби предлогот на Јаховски како неоснован и покрај позитивното мислење на јавните обвинители дека сопственикот на Пуцко Петрол и синот на пратеникот на ДУИ не може да влијае на истрагата за која е осомничен за перење пари при набавка на мазут за потребите на ТЕЦ Неготино. Имено судот, ценејќи ги сите околности поврзани со истрагата и покрај даденото позитивно мислење на јавниот обвинител, смета дека во овој момент сѐ уште постојат околностите за постоење на определената мерка притвор, односно околности кои укажуваат дека може да ја попречи истрагата со влијание на сведоците, како и дека може да сокрие, фалсификува или уништи траги на кривичното дело, од причина што истражната постапка сѐ уште е во тек и сѐ уште се преземаат други истражни дејствија за прибирање докази. Странките може да поднесат жалба на ваквата одлука во рок од 3 дена откако ќе го добијат решението на нивната адреса. Јаховски заврши во Шутка на 14 март, заедно со директорот на РКМ Ратко Капушевски. Двајцата се осомничени за оштетување на државниот буџет за 167 милиони евра при набавка на мазут за потребите на ТЕЦ Неготино. Меѓу осомничените во овој случај е и екс-директорот на СМ Васко Ковачевски, кој во моментов е недостапен за органите на прогонот. Габриела Лескова, Сител телевизија.